Уште еднаш нека честит, вечен и благословен празникот за Многу години. Кочани го слави својот патрон празник. По вчерашната празнична литургија беше организирана литија во Паркот на Револуцијата, каде пред фонтаната и мозаикот со ликовите на светите апостоли Петар и Павле беше осветен и пресечен славскиот колач. Голем број граѓани и верници зедоа парче од колачот за мир, здравје и среќа. Митрополитот Брегалнички господин Иларион им го честита празникот на сите кочанчани, но и на останатите чии заштитници се светите апостоли Петар и Павле. Денеска се радуваме што ги славиме, се радуваме што ете по Божја промисла се закрилници, чувари на градот Кочани и низ вековите кога било најтешко, кога нашиот народ бил и во ропство, кога страдал од разни искушенија, болести, епидемии, овие светители апостоли Божји го чувале градот и народот, а еве и денеска не чуват и не благословуваат. Им благодариме за нивното застапништво пред воскреснатиот Бог. Им благодариме за нивната љубов и почит што имат кон народот овде кој што живее во градот Кочани. Им благодариме за нивните топли и срдечни молитви кои што ги пренесуваат пред престолот на Севишниот Бог. Користам прилика денеска на градоначалникот и на сите луѓе во градот Кочани и околните места да им го честитам празникот на градот посветен на светите апостоли, посакувајќи да ве чуват и пазат и понатаму да ви даруват душевно и телесно здравје и да се молат на Бога. Во Кочани вчера вечер се одржа и концерт на духовна музика во дворот на црквата Свети Великомачени Ѓорги со настап на Сузана Спасовска. На споменикот на слободата се реализираше опера.